Гласањето почна во 7:00 часот, на време од страна на гласачките одбуси отворени, без никакви проблеми, и гласањето до сега до моментот тече безпрекорно, без никакви проблеми. Инако во општина Босилово право на глас има 12.301 граѓани, истите своите гласачки право го остваруваат преко 19 гласачки места, односно 15 населени места. До моментот да имаме излезност 232 гласачи, односно во проценти 2%. Кој е минимумот за да биде денеска референдумот успешен? Минимумот е 6151 граѓан да излезе, да го стварат своето право на глас и би било успешно. Состојбата, како што рековте, мирна, дојави некои за проблеми, немаме, до сега немаме некои извести за да има некој проблем од страна на гласачките одбори, нема се јавено да има проблем.